Задачата гласи да се најде рамнината која врви низ точката Т, 0, 2, -1 и е нормално со правата П, зададена во параметарски облик, односно x еднакво на 2t, y еднакво на 1 и z еднакво на 4 минус t. Потоа да се најде пресекот на рамнината и правата. Првата задача, да се најде рамнината која врви низ точка и е нормална. Значи, сакаме да ја користиме оваа формула. Таа врви низ точката x0, y0, z0 и е нормално на радиус векторот со усмерувачи А, Б, Ц. Ако е нормална на правата П, треба да најдеме радиус вектор кој е паралелно со правата П. Значи, сега бараме радиус вектор кој е паралелно на векторот П. Значи, R треба да е паралелно со П, а тоа значи, бидејќи ја знаеме оваа формула наопаку, коефициентите на Т. Овие се коефициентите на Т. Колку е коефициентот на Т? Првото е 2. Колку е коефициентот тука? Нема, значи е 0. И колку е коефициентот на Т тука? -1. Овие се А, Б и Ц, а се разбира ова е x0, y0, z0. Значи, рамнината ни е А е 2 по x минус x0 е 0 плус b, и ќе пишеме ја, ако знаеме дека е 0, y минус 2 плус c, c е -1, по z минус, и колку е z0? -1, значи плус 1, еднакво на 0, односно 2x минус z минус 1 еднакво на 0. Ова е равенка на рамнина која е нормално со правата П, бидејќи е нормално со радиус вектор 2, 0, -1, кој е паралелно со правата П. Одговор на првиот дел. А сега, како да најдеме пресекот на рамнината и правата? X е еднакво на 2t, y е еднакво на -1, z е еднакво на 4 минус t. Ако заменуваме ова во равенката на рамнината, ќе имаме равенка со една непозната t. Значи, ќе можеме да решиме. Значи, тоа е начинот на решавање тука. Ќе замениме 2 по 2t, значи x е еднакво на 2t, y немаме, значи минус z, минус 4 минус t, минус 1 еднакво на 0. Имаме 4t минус 4 плус t минус 1 еднакво на 0, односно 5t еднакво на 5, или t еднакво на 1. Сега, како да ја најдеме точката? Од t еднакво на 1 заменуваме назад, имаме x еднакво на 2 по 1 е 2, y е еднакво на -1 и z е еднакво на 4 минус 1 еднакво на 3. И од ова добиваме дека пресечната точка е 2, -1, 3. Значи, ова е одговор на вториот дел од задачата. Сега графички да ја прикажеме задачата. Најпрво да ја цртаме точката Т 0, 2, -1, значи 0 по x, 2 по y и -1 по z. Еве ја точката. После да ја цртаме ова права, е полесно да почнуваме со носачот и точката. Носачот е лесно, значи 2, 0, -1. Ова е 2, 0 и -1. Еве и радиус векторот. И сега, која е точката од тука? Колку е константата? Тука е 0, -1, 4. Значи, точката 0, -1, 4. Еве ја таа точка. И сега бараме правата која е паралелно со ова. Еве ја. И сега, значи, ја цртавме правата, ја бараме рамнина, нормално на ова права кој врви низ точката Т. Еве ја. И тоа е 2x минус z минус 1. Ни интересира која е ова точка тука, пресечната точка, и тоа е 2 минус 1, 3. 2 минус 1, 3. И тоа е тоа.